Македонија има најскапа електрична енергија во регионот. Инфографик кој што го има направено ТРТ. Ние плаќаме за киловат час 6 денари, Албанија плаќа 5,7, Црна Гора 5,49, Србија 4,8, Босна 4,45 и Косово најевтина струја 4 денари за киловат час. Помеѓу косовската цена на струја и нашата цена на струја, разликата е отприлика 40%. Значи ние плаќаме 40% поскапа струја од Косово. Е, тоа е зошто ние на нив сме им љути. Значи нема граѓанин кој што за 20 до 30% нема добиено споредбено јануари минатата година и јануари оваа година поголема сметка за струја. Затоа што со закон им имаат овозможено еднаш годишно да прават порамнување, тоа порамнување да биде во јануари и во јануари пресметковниот период да биде 35 дена. Тоест, 5 дена од декември и цел месец од јануари. Разликата е што граѓаните со оваа пресметка имаат поминато во поскапа пресметковна група. Да, значи, колку повише струја трошиш, толку повеќе ти е цената поскапа по киловат. Прошлиот јануари, владата на Тачи имаше субвенции за електрична енергија. Да. И тие субвенции за сметките за струја ги плаќаше владата и ги плаќаше на Елем. А Елем потоа ја намалуваше цената за вредноста на субвенциите од влада. По доаѓањето на Мицко, таа субвенција се крати. Меѓу другото, се кратат и оние одлука на влада со која што не се пресметува ДДВ на основни производи, а 5% е ДДВ-то на земјоделски препарати. Општо зголемување на цените. 20-25 у струјата и околу 5 и 18% зголемување на цената на основните производи. И сега затоа ви се поголеми цените на струјата, храната, огревот и така натака. Не заради тоа што они биле клетите трговци, него владата била клета.